Дневник на регионалната телевизија О2, во него ќе гледате. Охридските средношколци денеска со развиорени знамења протестираа против двојазичност и разне битување на Македонија. Новоформираното Македонско патриотско здружение Методи Патче се приклучи на протестите кои се организираат низ цела држава за поддршка на унитарноста на Македонија. Хан, Кукан, Флекенштајн и Вајгл не кажа ништо ново, што по нивната посета. Компаниите да применуваат стандарди за поголем извоз и конкурентност, велат од Сојузот на стопански комори. 22. март се обележува како Светски ден на водите. Се реконструира фасадата на Конаците во манастирот Света Петка во Велгоште. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме денеска. А започнуваме со протестите на средношколците. Охридските средношколци од сите 4 средни училишта во градот денеска ја напуштија предпладневната настава и се упатија на протести за зачувување на унитарниот карактер на државата. И тие велат дека се против воведување на двојазичност. Тие се пожалија дека наишле и на затворени врати во училиштата, со што според нив им се скратува слободата. Учениците од сите 3 средношколски центри во Охрид денеска ја напуштија утринската настава и со развиорени македонски знамиња се упатија на протести. Како што велат, нивната цел е да упатат порака за зачувување на унитарноста на Република Македонија, но и да го кренат гласот против воведување двојазичност во државата и промена на знамето, химната и грбот на Македонија. Ние денеска се собравме на еден мирен протест, да кажеме не на двојазичноста, да кажеме не на менување на химна, на знаме и на некои други работи што се вредни во Република Македонија. Денеска ние учениците од Темуц, од Угостителско, се собравме пред гимназија, бевме и пред економски. Мишев се пожали дека учениците од Обштинското средно училиште Свети Кирил и Методи во обид да го напуштат училиштето утринава и да се упатат на протест, наишле на затворени врати, со што, како што рече, им се ускратува нивната слобода. Наидовме на затворени врати, наидовме ја затворија нашата слобода. Ги молам директорите, лично јас изборувам во името на другите сите што беа со мене и јас со нив, да ги отворат вратите, не кршиме, не правиме ништо тако, пошто сакаме само да влеземе натре и да испееме химната како што испеавме во гимназија. Студенти и средношколци од многу други градови секојдневно излегуваат на улиците да кажат не за двојазичноста во Македонија и за разнебитување на државата. Новоформираното Македонско патриотско здружение Методи Патче се приклучи на протестите кои се организираат низ целата држава за поддршка на унитарноста на Македонија. Македонското патриотско здружение Методи Патче се приклучи на протестите за зачувување на унитарноста на Македонија во организација на Сдруженијето на граѓани за заедничка Македонија. Како што информираат од Македонското патриотско здружение, во Охрид владе е голема заинтересираност за зачленување, а локални секции на Сдруженијето веќе се формирани во Вевчани и Подгорци. Членови на Сдруженијето учествуваа на протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија низ Охридските улици. Реално, промовирање на Македонското патриотско здружение Методи Патче ќе се случи во април со голем настан во Центарот за култура Григор Прличев, на кој што е предвидено да бидат поканети и останатите македонски патриотски здруженија од целата држава, информираат од здружението. Дали колку беше успешна средбата на Јоханес Хан и тројцата европратеници? Кукан, Флекенштајн и Вајгл со лидерите на парламентарните политички партии. По средбата политичките партии со непроменет став, а во заедничкото соопштение на Хан и европратениците ништо ново. Заедничкото соопштение на Хан и европратениците Кукан, Флекенштајн и Вајгел не содржи ништо што досега не беше кажано. Во следните неколку дена сакаме да видиме сериозно и одговорно државничко однесување на релевантните институции и да се овозможи брзо формирање на нова и цврста коалиција. Тоа е единствениот начин за враќање на патот кон Европска унија, кој што граѓаните го сакаат и заслужуваат. Стои во соопштението кое што го објавија посредбите, кој што ги остварија вчера со лидерите на парламентарните политички партии. Се наметнува прашањето, колку беше успешна средбата на Јоханес Хан со лидерите на парламентарните политички партии.
Средбите на Хан и тројцата европратеници, Кукан, Флекештајн и Вајгел, започнаа со лидерите на албанските политички партии. Тие по средбите со Хан рекоа дека се подготвени за изнаоѓање на брзо решение за политичката криза во земјава. Имавме средба со комисионерот за проширување господинот Хан, како и тројцата европратеници, при што ги информиравме околу сите политички случувања во земјава. Комисионерот Хан и тројцата европратеници изразија заинтересираност, огромна заинтересираност околу сите случувања и побара изнаоѓање на можности како да се надмине ситуацијата и земјата да се врати во нормалност. Не сме излезени од кризата, продолжува истата криза, добива повеќе замав, за жал, и мислам дека заедно се согласивме дека единствена можност за да се излезе од оваа криза е институционалниот пат, а не патот на институциите. Мислам дека дебата на ова општество и треба, ништо е забрането за да се дебатира, да се дискутира и заеднички да донесеме одлуки за иднината на сите граѓани тука во Република Македонија. Секој ден изгубен е на штета на македонскиот народ, рече лидерот на СДСМ Зоран Заев. Се договоривме дека процесите мора да бидат обрзани. Секој ден изгубен за Македонија е изгубен за сите граѓани и за европските перспективи на Република Македонија. Секако убрзувањето на процесите не значи дека треба да престанеме да бидеме внимателни за сите овие провокации што се случуваат од другата страна, но едно е јасно, мора да побрзаме. Ние остануваме на нашето внимателно насочување на демократските процеси во државата. Веќе е презентирана програмата на идната влада и очекуваме да овој процес заврши овде. Постојат две реални и можни решенија за излез од политичката криза, а тоа се малцинска влада со јасно откажување од албанската платформа од страна на Заев или нови предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Стабилноста и напредокот на Република Македонија ни се на прво место, истовремено со почитување на волјата на мнозинството граѓани кои што гласале на изборите. Ова е пораката што во име на делегацијата на ВМРО-ДПМН е предводена од лидерот Никола Груевски по средбата со еврокомесарот Ханес Хан и тројцата европратеници, вчера ја соопшти Антонио Милошовски. Отворено разговаравме и за можните ризици кои би биле последица доколку некој се обидува одредени национални теми или прашања во оваа држава да ги решава со сила наместо со аргументи. Без разлика дали се работи за меѓуетнички теми или без разлика дали се работи за меѓусоседски прашања и теми. Затоа сакам да истакнам дека ВМРО-ДПМН уште еднаш ја искористи оваа прилика и средба аргументирано да им предложи на нашите партнери од Европската Унија дека има две реални и можни излезни решенија од оваа ситуација. Дипломатите предводени од Хан вчера нема време да седнат на иста маса со дел од граѓаните кои што беа пред собранието на Република Македонија. Дојдоа да покажат дека наметнатата тиранска платформа е неприфатлива. Исто така, Хан одби да се сретне и со уредничкиот тим на телевизија Нова, со представници на медиумските асоциации, а одговорот на еврокомесарот беше краток и јасен. Следниот пат. За поголем извоз и конкурентност на домашните компании им е потребен посериозен пристап во примената и сертификацијата на меѓународните стандарди. Тоа може да им помогне и во услови на актуелната политичка криза, затоа што ќе имаат меѓународно признат производ, оценуваат од Сојузот на стопански комори на Македонија.
Македонските компании и институции се повеќе ги препознаваат придобивките од воведување и сертификација на меѓународните стандарди во своето работење. Беше истакнато на денешната пресконференција на Сојузот на стопански комори на Македонија. Михајло Евросимовски, член на управен одбор на Сојузот на стопански комори, рече дека со самиот процес на глобализација се поистакнато е значењето на стандардизирање на работните процеси во јавниот и во приватниот сектор како еден предуслов за квалитетно и успешно работење. Од особено значење е да се истакне дека придобивките од меѓународно признат сертификат од страна на акредитациона сертифицирана куќа се фактички најголемата придобивка за македонските компании кои што се извозно ориентирани и кои што сакаат да постигнат добар пластман на меѓународниот пазар. Меѓународната организација за стандардизација како глобална мрежа на национални тела за стандардизација од 162 земји во сите региони од светот има објавено над 20.000 меѓународни стандарди, односно поточно 21.542 меѓународни стандарди и поврзани документи кои се однесуваат на стандардизирањето на компаниите и на одредени производи и продукти. Примената на меѓународните стандарди според Евросимовски предонесува за поквалитетно работење на компаниите, поголема усогласеност на домашната и меѓународната законска регулатива и во исто време и за полесен пласман на производите и услугите кои што ги нудат компаниите во Европа и светски рамки. Според Евросимовски, во услови кога македонската економија трпи последици од политичката криза во државата, која што трае подолго, сертифицирањето може да им помогне домашните компании полесно да извезуваат производи и услуги, затоа што производот им е признат и имаат воспоставени релации со партнерите во Европа и пошироко. Во Македонија најпременуван е основниот меѓународен стандард ISO 9001 како систем за управување со квалитет и трансферот кон новата верзија на стандардот од 2015 година. Евидентен е трендот кон прифаќање на поспецифични меѓународни стандарди кои што се применуваат во зависност од самата област, односно дејност. Преку воведување акредитирана сертификација на меѓународните стандарди, особено на оние кои не се толку често имплементирани во нашата земја, македонските компании се стекнуваат со значајна конкурентска предност и меѓународна препознатливост, што пак резултира со зголемување на извозот и соработка со странски и меѓународни компании. Исто така, компаниите добиваат и правна сигурност во однос на почитувањето на законските барања од соодветната област, што пак од своја страна резултира со дополнителни предности како намалување на трошоците од евентуални казни за прекршоци на законските барања, полесно добивање на овластувањата и дозволи од локалните и државните власти, подобрен углед и создавање на доверба кај бизнес заедницата. Меѓународната организација за стандардизација ISO како глобална мрежа на националните тела за стандардизација од 162 држави од сите региони во светот има објавено 21.542 меѓународни стандарди и поврзани документи. Со нив се покрива работењето во речиси сите индустрии, технологија, здравство, безбедност на храна, земјоделство, енергетика. Со повеќе активности денеска во Македонија се одбележа Светскиот ден на водите, 22 март. Годинава главна цел на одбележување на овој ден е зголемување на свеста за важноста и одржливиот начин на искористување на водата како скапоцен ресурс, намалување на употребата и повторната употреба на отпадните води, како и подобрување на животниот циклус на водата за секое живо суштество. Охрид, кој го има нескапоценото езеро на светот, има со што да се гордее, но на сегашните генерации е оставен голем товар да се грижа за обстанокот на овој природен ресурс. Во време кога делови од светот се соочуваат со недостигот питка вода, кај нас состојбата е поинаква. Дека водата во градскиот водовод е исправна за пиење покажуваат и редовните контроли на регионалниот центар за јавно здравје со седиште во Охрид. Состојбата со квалитетот на водата е стабилна во сите овие водоводи, во градските особено. Немаме никакви индикатори за некое нарушување или зголемување на загадување некое во водите за пијање, но состојбата со селските водоводи, со водите кои што или не се стопанисувани од одредени урбани заедници, односно местни заедници во селата, или се оставени на самите жители на
на тие села покажуваат полош квалитет, односно не се безбедни за користење, бидејќи во најголем број случаи најчесто немаат дезинфекционо средство. Наскоро ќе започнат и континуираните испитувања на квалитетот на водата во Охридското езеро, се со цел граѓаните и туристите да имаат прецизни информации за квалитетот на водата во езерото. Иницијативата за одбележување на Светскиот ден на водите е покрената во 1992 година на конференција на Обединетите нации за заштита на животната средина и развој во Рио де Жанеиро. Пова Генералното собрание на Обединетите нации во 1993 година го прогласи 22 март како прв Светски ден на водите. За да биде истакната важноста за грижата за водата, периодот од 2005 до 2015 година, Обединетите нации го прогласија за деценија која што ќе се води под мотото «Вода за живот». Се враќаме повторно на локални теми. Се реконструира фасадата на конаците во манастирот Света Петка во Велгоште. Со тоа продолжува грижата на велгоштани за верските храмови во ова село, каде што токму манастирот Света Петка со своето значење за верниците го завзема централното место. Грижата на велгоштани за духовното наследство продолжува. Деновиве започна реконструкцијата на конаците во еден од најзначајните верски храмови во Охридскиот крај, манастирот Света Петка. Црковниот одбор значи постојано води грижа за нашите цркви. Сега дојде на ред значи манастирот Света Петка. Моментално се работи на реконструирање, односно на фасадирање на конаците. Долниот дел се реди абрип и се фасадира, додека горниот дел ќе има и термофасада. Исто така собата кај што е владиката и калуџерката, исто се реконструираат, се става фасада и така натаму ќе се дотера шанкот со поплочување и сите други активности што е потребно. Со реконструкцијата делот до грамата ќе биде уредена во автентичен стил. Чинговски вели дека Света Петка заслужува посебна грижа и посебно место, имајќи го предвид нејзиното значење за сите верници. Најголемиот приход е од црквата Света Петка што го има црковниот одбор. И секако, знаете, дел внатре што треба да се реконструира, треба да се побара и од Министерството, затоа што, знаете, ова е под заштита на музеи, има многу работи што треба од Црквата Света Петка да се направат. И мислам дека ќе дојде време и со наше барање и ангажираност, значи темелно да се зафати еден голем захват и ова е наш манастир, продуховен да биде она значење што го има. Манастирот Света Петка поради неговата местоположба и атрактивен поглед кој предизвикува воздишки, често е посетуван и од туристите, но како што вели Чинговски, потребна е поголема промоција. Посетеноста на Света Петка значи е голема, во последно време значи влезе во агенциите и турите што доаѓаат во нашата црква, али сепак треба една поголема промоција за овој наш манастир, така да биде постојано и почеста присутна и на мапите странски. Манастирот е сместен недалеку од Охрид под Илинска планина на самата падина од Ридо Толмец на целото Велгошти, посветен на Света Великомаченичка Параскева Петка Римјанка, која се слави на 8 август, кога е манастирската слава. Манастирската црква е изградена во 1890 година за време на игуменот Наум Илинчев и со повеление на султанот Абдул Хамид. Охрид од понапред до сега е серијал кој се документарни филмови во кои преку компарација и анализа е прикажан развојот на Охрид или поточно Охрид некогаш и Охрид сега. Автор нови документарни филмови охридјанецот Никола Митровиќ Бабе, историчар и архивист. Серијалот од вечерва ќе се прикажува на регионалната телевизија О2. Охрид од понапред до сега е нов проект на доцент доктор Никола Митровиќ Бабе, историчар и архивист. Станува збор за циклус од 20 куси документарни филмови преку кои ќе биде прикажан растот и развојот на Охрид. Проектот Охрид од понапред до денес всушност представува еден доста значаен проект, визуелен проект за градот Охрид. Тоа е серијал од краткометражни документарни филмови кои го укажуваат историјатот на градот Охрид, меѓутоа онај урбан историјат и она емоционална историја, односно охридизмот на градот Охрид. Пред се, првиот серијал е укажан да биде во 20 краткометражни документарни филмови кои ќе траат од 5 до 7 минути, во кои што всушност ќе биде сублимирано
целокупното историско сведоштво за одреден настан, за одредена случка, за одредена личност и така. Во правењето на овие документарни филмови не само компарацијата, туку како метод е користена и анализата. Според авторот станува збор за серијал документарни краткометражни филмови кои се разликуваат од историските документарни емисии со тоа што се покуси и поблиски до народот. Овие краткометражни документарни филмови представуваат еден вид компилација на податоци за одредена тематика. Се разбира како автор на одредени податоци, на одредени истражувања, јас ќе користам и моите, меѓутоа ќе користам доста податоци од други автори, кои пред се значението на истражување му бил градот Охрид, а со тоа и тие ќе бидат вметнати и цитирани, како и прикажани во краткометражните документарни филмови. И се на се, всушност, овај серијал го сваќам како едно општо добро за градот Охрид, за минатото, за сегашноста, меѓутоа и за иднината. Серијалот Охрид од понапред до сега, чиј автор е доцент доктор Никола Митровик, е во продукција на Мегастар и Охрид 1, а од вечерва веднаш по централниот дневник во 20 часот ќе се емитува на регионалната О2 телевизија. Во галеријата Вангел Коджоман во Струга вечерва се отвара изложба Укијуе, јапонскиот лебдечки свет. Организатор на изложбата е Струшкиот музеј доктор Никола Незлобински. Изложбата содржи колор принтови од дрворези работени во Укијуе, стилот од јапонските најзначајни уметници, мајстори на дрворезот, кои што својот процуд го доживуваат од раниот 17. век до крајот на 19. век. Изложбата е во рамки на проектот Museum Link или мрежа на музеј. Теквондо клубот Хвар Анкитафа од Лескоец минатиот викенд учествуваше на меѓународен теквондо ИТФ А класа турнир Чешка Open 2017, кој што се одржа во Нимбург, Чешка. Оттаму охридските теквондисти се вратија со 8 медали. Турнирот е еден од најсилните во Централна Европа за оваа пролена надпреварувачка сезона со учество на најдобрите ИТФ репрезентации. 570 надпреварувачи од Македонија, Русија, Украина, Чешка, Полска, Бугарија, Словенија, Молдавија, Естонија, Финска, Холандија, Франција, Словачка, Грција, Латвија и Полска беа учесници на оваа теквондо надпреварување. Покрај првиот состав на репрезентациите беа донесени и другите кандидати за репрезентација, што му даде дополнителна тежина на ова надпреварување. Под водство на Маријанчо Лазарески, црн појас четврти дан, и Јацо Јосифовски, црн појас четврти дан, надпреварувачите на теквондо клубот Хваран Китаф Лескоец Охрид ги одмерија силите во 4 дисциплини – борби, форми, специјални техники и тесна снага поединечно. И покрај големиот притисок и конкуренција, македонските надпреварувачи го дадоа својот максимум и се вратија со 8 медали, од кои 3 сребрени и 5 бронзени. Освојувачи на медали се Давид Крстески, сребро, борби деца до 10 години под 32 килограми, Божидар Димитриевич, сребро, борби деца до 14 години плюс 50 килограми, Миле Климовски, сребро, борби Б класа сениори минус 64 килограми, Христијан Деспотовски, бронза, борби Б класа сениори минус 64 килограми, Филип Јосифовски, бронза, борби Б класа сениори минус 64 килограми, Давид Велковски, бронза, борби јуниори минус 51 килограми, Филип Трифуновски, бронза, борби деца до 14 години плюс 50 килограми, Елена Јанеска, форми жолт појас девојки до 14 години, Давид Крстески и Миле Климовски за многу малку изгубија во финалните борби и не успеа да се кача највисоко на пиедесталот. Џудо клубот Дрим од Струга е најуспешниот тим во машка конкуренција на државното првенство за пионери. На 19. март 2017 година во Прилеп, џудо клубот Дрим од Струга учествуваше на државното првенство за сениори и пионери. Гостин во дневникот на регионалната телевизија О2 е тренерот на џудо клубот Дрим од Струга Ѓорги Стојанов. Добре ни дојдовте во О2 телевизија. Добре ве најдов и благодарам за поканата. Значи, се вративте со многу награди, со тоа покажавте дека сте најуспешен клуб на првенството за пионери во машка конкуренција. Освоивте колку? 9? Освоивме 9 медали, од кои 8 беа во
пионерска конкуренција и еден во сениорска конкуренција. И со тоа покажавме дека иднината на джудо спортот е во джудо клуб Dream Struga, односно бевме прогласени за најуспешна екипа со постигнати најдобри резултати на државното првенство за пионери. Така, секогаш подготвени одите на вакви надпревари, знаевте ли со што се ќе се соочите токму на ова државно првенство? Настапуваме веќе долги години на сите надпревари во джудо, така да бевме спремни, знаевме за што станува збор. Добро бе подготвени децата, добро ги подготвивме и очекувавме да се деси тоа што се деси, односно да бидеме најдобри и да освоиме најмногу медали и најмногу трофеи. Така, кога веќе зборуваме за ова првенство, ќе ми дозволиш да пуштиме една снимка каде што имаме дел од оние кои што ги освојани или тие златни медали на ова првенство, значи да слушнеме тие како се чувствуваат по добивањето на овие медали. Во случајов тие се и најбитни. Токму така. Одиме со снимка. Јас се викам Андреј Симоновски и учествував на државното првенство во Прилеп, каде што освоив златен медал. Конкуренцијата беше преголема и беше голем успех да учествуваш на тој надпревар. Јас се викам Марио Неловски и учествував на државното надпреварување во Прилеп. Конкуренцијата беше голема. Ми беше чест да учествувам на државното првенство. Учествував на државни првенства, значи 4 години со ред сум државен првак на Македонија и ми е чест уште повеќе да се множат и да видам државен првак. Јас сум Христијан Григоровски, тренирам джудо. На ова државно првенство настапив за пионери и освоив златна медаља. И ова државно првенство според мене беше добро организирано. Јас сум Андреј Чакаровски, настапував на државното првенство за пионери и сеньори. Освоив второ место во финалната борба финесите решава, но на следното ќе се потрудам да го повторам овој резултат, да ги поправам тие финеси и да направам подобар резултат. Значи, ова беа само дел од учесниците, веќе кажавме дека 9 медали освоивте на ова државно првенство. Да се надеваме дека и во иднина ќе имаме вакви резултати. А споменавме и на почетокот на овој разговор дека некако се навикнавме секогаш да освојувате злато и да се враќате со вакви големи победи каде и да одите. Знам дека неодамно учествувавте и на меѓународен турнир во Солун или Патрида. И оттаму повторно имавме награди. И оттаму се вративме со одлични резултати. Значи, акцентот на овој клуб е да вложуваме во младите возрастни категории и да изградиме на здрава и квалитетна спортска младина, каде што во иднина ќе имаме можност за да остваруваме врвни резултати како на европско, така на светско ниво. За таа цел учествуваме на многу турнири во Балканот, па и во Европа, од квалитет, од ранг на многу високи надпреварувања со многу конкуренција и многу квалитет и квантитет. И скоро од секој надпревар се враќаме со одлични резултати, така да нас, како тренери, мене лично ми е драго да бидам дел од овој клуб и да ги тренирам децата, бидејќи тие се стварно прекрасни и стварно големи борци. Вие сте класичен пример што ги побивате сите оние тврдења дека децата се постојано пред компјутери. Значи, докажувате дека, еве, доколку се насечат во спортот, навистина имаме успешни младенци кои што треба да проложат нели и понатека да се занимаваат со спорт. Точно така. Бидејќи ние посветуваме големо внимание на нив и самиот едукативен процес во нашиот клуб е насочен кон тоа да ги оттргне и од сите пороци и од неправилната компјутеризација за да изградиме, како што кажав пред малку, една здрава иднина. Така, каква е заинтересираноста на помладите? Верувам дека кога ќе слушнат вака дека со повеќе награди или мотив некој повеќе добиваат ли младината, еве пред се помладите за да се приклучат на овој клуб. Значи, во нашиот клуб работаме со две возрастни групи. Едната возрастна група се дечиња мали, односно, како што кажавте, најмладата популација, и нормално повозрастните. Има голема заинтересираност и возбудата е голема кај сите членови во клубот, бидејќи се враќаме со одлични резултати, тие се надеваат и учествуваат на многу надпревари, добиваат и те постигнуваат резултати. Задоволството е преголемо да се биде дел од тоа и да ги гледате
како напредуваат и како израснуваат во врвни спортисти. Така, како и во сите други, овој спорт помага нели при здравиот развој на децата, но ја развива нели менталната, нели ментална гимнастика, што би се рекло, концентрација и тоа како треба и за овој спорт покрај како во џудо спортот има големи принципи на кои што треба да се почитуваат, односно самоконтрола, почитување према противниците, почитување према тренерот, према салата и одредени други принципи кои што мора да се почитуваат за да бидеш правилен џудиста. Како што кажавте, тука не само физичкиот дел, туку и менталниот дел се развива многу кај младите спортисти. И не за џабе УНЕСКО го прогласил за спорт најдобар спорт за раст и развиток на како психички, така и на физички аспект џудото за деца од 5 годишна до 21 годишна возраст. Така, споменавте 5 годишна, дали ова е најмалата возраст да се започне? Па не е најмала. Најмала возраст може да се започне од 3 години, меѓутоа со специализирана група која што може да се адаптира за таква работа, односно да имате повеќе деца од таа возрастна група, за да може тренингот да се насочи да биде добар само за нив, односно конкретен за нив, бидејќи за секоја возрастна група стои различен тренинг. Не можете со една група или со друга група да изработите исти тренинг. Затоа и ние имаме повеќе групи за работа и за да можеме да им посветиме доволно внимание и правилно да ги насочиме кон спортот. Може би е премногу рано, но сепак да прашам кој ви е следно надпреварување, се знае ли? Не е рано. Или тоа ќе има пауза, како? Ние имаме календар на активности за цела година, па овој месец март ни е посветен за државните првенства. Наредната недела имаме, односно сега ова имаме пауза, па следно доаѓа државното првенство за најмладите деца и јуниори. Па после него доаѓа државното првенство за кадети. Значи месец март ни е насочен на државните првенства, каде што се еден вид на изборни првенства за европско првенство, за балканско првенство, а подоцна во април месец мај натака се насочуваме кон меѓународни надпревари. Имаме веќе во април месец закажани 3 меѓународни надпревари надвор од Македонија. Се бориме, се спремаме за постигнување резултати на нив и се надевам дека таму ќе се вратиме со позитивни исходи. Искрено се надевам дека ќе бидете успешни како и досега. Јас ви благодарам што гостувавте во Дневникот во регионалната ОДВА телевизија. И ве може би токму и со овој разговор ќе поттикнеме делот помладите предце да се приклучат на овој спорт, затоа што нели не попусто се рекло дека во спортот нели секогаш треба да се насочуваат младите. Па тоа и е целта. Сакам да ви поздравам сите гледачи на ОДВА телевизија и воопшто сите деца млади. Сакам да ја порачам да се бават со спорт, да дојдат да се запишат на џудо и да ги почувствуваат која е разликата во доброто тренирање и здравиот спорт. Ви благодарам на вистина. Уште еднаш очекуваме и во следна прилика со исто така да поразговараме за вашите успеси. Ние продолжуваме понатека, почитувани. Одиме со Градка Шпица и потоа временската прогноза. Топлото време за овој период од годината со температури над 20 степени ќе се задржи до петок, а за време на викендот ќе има опаѓање на температурите. Метеоролозите најавуваат за утре преодно на облачување со појава на краткотраен дош во попладневните часови. Утре дневната температура ќе достигне до 27 степени, а во петок до 26. За викендот во сабота до 23, недела 21. Позначителна промена на временската состојба се очекува од почетокот на наредната недела, кога температурите ќе се спуштат за 10 степени и кога според метеоролозите од северозапад ќе дојде релативно влажен бран, а од север ќе се спушти и постуден воздух и предизвика нагло паѓање на температурата и промена на временската состојба. Ќе има зголемена облачност и врнежиот дожд на некои повисоки места на планините се очекува и врнежиот снег. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.